Буџетот на општина Газибаба и оваа година ќе биде креиран во согласност со граѓаните. Како што најави градоначалникот Борис Георгиевски, ќе биде разгледана секоја идеја на граѓаните, како и предлог за што да бидат наменети средствата, бидејќи, како што нагласи градоначалникот, само на овој начин општина Газибаба може да се направи поубаво и достојно место за живеење за секој граѓанин. Секој еден граѓанин кој што има идеја како и за што да се наменат средствата, ќе има можност во писмена форма да ја предложи до општината и секоја идеја ќе биде разгледана. Граѓаните ќе можат во писмена форма, со пополнување на посебен формулар, да ја предложи својата идеја, дали директно во општината на едношалтерскиот систем или во електронска форма на мејлот gradonacelnik@gazibaba.gov.mk. Јас ќе ги ислушам сите предлози кои ќе ми помогнат да бидам подобар градоначалник, за заеднички со граѓаните да ја развиваме општината во секој нејзин дел. Георгиевски додаде дека во наредниот период ќе оствари средби со претставници на невладиниот сектор, граѓански здруженија, културни работници, спортисти и спортски здруженија, како и бизнис секторот, кои ќе бидат консултирани за нивните предлози за буџетот на општината. Исто така, градоначалникот рече дека ќе ги посети сите населени места, каде со службите на општината и советниците ќе ги презентираат проектите за буџетот, но ќе ги земат во предвид и предлозите и приоритетите на граѓаните во секое населено место.